Денес, во вестите на Телевизија Старт, ќе гледате. Македонија има индивидуален пристап во решавањето на проблемот со престојот на македонските превозници во Шенген зоната. Ова е индивидуален пристап кој што ние го имаме, а не колективен. Ние сме засебна, суверена, независна држава и ќе ги решаваме проблемите онака како што ние мислиме дека е најдобро, другите држави нека си ги решаваат како што тие мислат дека е најдобро. Во продолжение следуваат и останатите наслови во овие вести. Пожари беснеат во Грција. МНР со апел до нашите граѓани да ги следат инструкциите на тамошните локални власти. По вчерашното невреме, зграда на АМА во Штип е голем отворен ризик за граѓаните. Општината ги повика сопствениците итно да ги санираат последиците. Кревет чини и до 1000 евра, а во старечките домови место пак нема. Што е со домовите во Штип, Пробиштип и Кочани? Добра опција се. Зошто добра опција? Па што, кој нема да ги гледа, во кај старечки дом ќе ги гледат. Да. Зошто? Е, па зашо сами треба да седат дома. А вака тама има кој да ги чува. Имат и сестра, има доктори, се има. Градежната офанзива во Делчево во полнек. За помалку од една година реализирани проекти што градот досега не ги видел.